Пет угостителски објекти на подрачјето на Тетово, Мала Речица, Камењане и Синичане биле цел на заедничка акцијска контрола на полицијата и управата за јавни приходи. Започитување на одредбите од Законот за пушење спроведена синоќа во периодот помеѓу 19 и 23 часот, информираше портпаролот на СВР Тетово Маријан Јосифовски. При контролата биле забележани 9 прекршувања на Законот за пушење од исто толку физички лица, кои добиле покани за наплата на глоба. Од страна на УЈП биле констатирани и други видови пропусти и прекршоци, кои ќе бидат соодветно санкционирани од нивна страна, рече Јосифовски. Ова е четврта ваква контрола спроведена во текот на изминатата недела во Тетовско гостиварскиот регион, што има за цел спречување на непочитувањето и кршењето на законот за пушење во затворен простор. Казните за ова изнесуваат 150 евра во денарска противредност за физичко лице и од 2000 до 4500 евра за правното лице.